Во новата година жителите на Истокот ќе влезат со долгови до шија. Во просек, секој овдешен граѓанин е задолжен со по 830 евра. 2016-та жителите од Истокот ќе ја завршат со долг од 25 милиони евра. Најмалку 2,5 милиони од нив не можат да ги вратат. Ова се поразителните статистички податоци на банките, при направена анализа на извадените кредити и минусните салда на картичките. Само за една година процентот на извадени кредити пораснал за 10, а процентот на таканаречени спорни кредити бележи годишен пораст од 6 проценти. Во последната година просечниот жител на регионот се задолжил за дополнителни 180 евра. Сиромашниот Исток најчесто заглавува на кредитни картички и потрошувачки кредити, со износ кој не е поголем од 5000 евра. Ова значи дека нашиот народ од сиромашен станува беден, зашто парите најчесто се трошат за подмирување на секојдневните обврски. Да земеме кредит да платиме сметките и заостаналени у текот на годините и на крајот со каматите да ги плаќаме, не е добро, ама те, животот стана таков. Јас и немам веќе човек сретнано да нема кредит. Немам човек сретнано. Кредит, картички, тоа е чудо. Е, па знаеме дека многу заглавени со кредити, не може да се раздужат после и куќи под хипотеки дават и така. Висината на извадени, но и невратени кредити ја потврдува статистиката за стандардот на населението која Македонија ја смести на трето место во Европа по сиромаштија.